Страчката со страчињата. Чита Александар Станојков. Беше си извела една страчка пет страчиња. Од кога беше изгледала, почнале веќе да летаат и си и повела по неа за да летаат. Еднаш, како што си стојале на една топола, врлило едно дете со едно камче на нив и уште малку ќе и удреше. Летнале од таа топола и отишле с краја на една друга топола и си застанаа по гранчињата. Тогај почнала мајка му да и поучува и да му велит вака: „Слушајте, синковци и ќерки ми, од денешната напара, што ќе ве удреше детето со камен и ќе ве отепаше, требат за одсега вамо да си отворите очите и да се чувате од луѓето и поеќе од децата. Кога да стоите на некое дрво или на земи, да се вардите од секаде. Со глаите да се вртите и едно видовте некој чоек, а најпоеќе некое дете, за да се наведуат, да знаете оти камен ќе земат за да врлаат на вас. И вие не чекајте да се исправи чоекот али детето. Летнете си.“ Од коа ја ислушале страчињата мајка си и рекоа: „Ами, ако си го имат каменот в пазуа и да не се наведуат и да врлат за да не удрат оденадејно?“ „Не чини, мори мајко, едно да видиме чоек близу до нас и да си летниме. Одошто да чекаме да се наведуат и после да летаме?“ „Е, синковци, јас залудо се мачив да ве учам, му рекла мајка му, да бидите итри. Како што ве чув, вие сте знаеле поеќе од мене, многу поарно за да се чувате. Лели така, од сега вамо не ви берам гајле за да не ве отепат некој чоек.“